Ве поздравувам директно на центарот на Скопје, бидејќи од денеска почнуваме една нова рубрика на која што ќе си ги пренкуваме јавните личности и ќе им даваме навистина интересни предизвици. Мој гост и денеска на мое огромно задоволство се Дупер. Здраво, здраво. Дали сте подготвени? Да. Сакам да ви кажам на вас, меѓутоа да ви кажам и на вас дека Мартина денеска ќе биде од моја. Она е на моја страна. Машки против женски, значи. Така ќе му дојде некако. Имам едно големо изненадување за вас. Не се секирете, ќе ве носам на затворено за многу кратко. Мартина, дали си спремна да ги мачиме? Да. Мартина, чувај на таму. Мартина е денеска од моја, а ви останувате со нас бидејќи лудилото почнува и првиот пренк во ексклузив. Ако спијам во твоите скутови, јас фантазирам. Ме предизвикува таа далечина, јас фантазирам. Првиот дел од предизвикот за денеска е завршен, бидејќи Борис и Илчо имаат веќе заврзани очи, а јас и Мартина сме подготвени. Мартина, може да ги носиме? Ајде. Што мислите, ајде да ве прашувам вака додека одиме, што мислите за метросексуалците? Чекај, шо е прво метросексуалец? Метросексуалец е маш кој што се грижи за својот изглед, се депилира, се средува. Се депилира. Не се шалам, не знам. Се средува, стално е намирисан, згоден, гледа за себе. Треба луѓето да се грижат за себе. Може да одиме, може полека да влегуваме на топло, за да не ве држам многу. Ајде, влагај, Боро. Оди. Со мене спиеш во твоите сонови, да ја фантазирај. Кога до мене си, на друго не мисли, да ја фантазирај. Не барај причина за да си одиш, пробај фантазирај. Вечерој, јас сум само твој, само твој, ајде фантазирај. Тоа е најголемиот предизвик кој што сте го прифатиле во животот? Во животот? Изгледа ова, да. Изгледа ова, стварно. Каде мислите дека сте? Нешто мириса на фризер, нешто така. Што е најстрашната работа ако сме на фризер? Сабар може ли да си иде? А ако сме на фризер, исто. Не сте ни на забр, не сте ни на фризер. Јас ќе ви откривам многу наскоро каде се момците и кој е пренкот за денеска. Мислам дека момци е време да одиме, јас ќе ви помогнам. Ти, Мартина, или отвори врата, или спроведи си го. Ајде. Ајде. Само право, ти. Ајде, Боре. Ама ти слабо денеска, сите врати ги погоди. Па, дека затворени очи, ја мислам. Седнувај. Бидејќи ги погоди сите врати на доаѓање, дали Мартина е толку лош водич? Не, Мартина многу е забавно и се смее, а ние се мавам. Ти на колку ти е тебе забавно на скала од 1 до 10? 11. Да почнеме со она кое што го имаме замислено за денес. Ајде. Не, уште нема ништо да ви ги одврземе очите. Уште некоја минута ќе издржите, момци, добро вие? Илчо? Да, супер сум. Како се чувствуваш ти? Леле, замисли ролер костер, еј. Супер, иначе. Да, добро. Може да почнеме. Дали може да си ги засукате сами ракавите, јас и Мартина да не се мачиме, да одмориме малку? Мартина, дали заврши со аплицирање на восок, бидејќи веќе момци да знаат? Шо малце е стало. Мислам дека е доволно, секако ќе се обидаме да им ги одврземе очите, може? Сега момци, кога знаете каде сте, кога знаете што ќе ви се случи, се кајете ли? Да. Дали никогаш во животот сте се депилирале? Не. Мартина, ти отприлика... Депилирала некогаш? Не. Зошто? Зашо боли и нема потреба. Дали сте подготвени? Јас и Мартина. Едноставно да видите како ни на нас дамите, дечки. Ајде да видиме. Да. Со заточи уште сега. Уште не почнат.
Да. Мартина, спремни сме? Айде. За тебе всеки ден е луба. Не, ова вакър ми лепа. Не, не, дай от не се вали. Да. Дай другата. Дай другата рак. Не, добро е. Бог. Мислам дека вака ако се депилирате, вие живите дека. Тежко може. Тоа не ни изкажат вакър. Добро е. Добро е. Можеш како ти се чувствуваш? Супер. Као Майкъл Джексон със всяка емоция. Дали може би сега сакаш да ти издепилираме и на другата рака на исто место? Що мислиш? Мислам дека неки. Доволно беше? Да. Доволно. Мартина, доволно ли беше што им го направив мова на момците? Повеќе од доволно. Ке им се одолжиш некако? А, не, еве. Мислам нешто сега добро да им направиме. Мартина да ја пренкаме? Да, може да се истиот. Знам дека не ви е до смејање момци, ама ќе мора да се насмееме за крај. Признајте дека беше забавно. Не, супер беше, супер беше. Од твоја гледна точка, Илчо? Како? Од твоја гледна точка? Да, многу во си поминал. Фала беше, не викнав твоја мисија, да не болат раце. Да, за без пари. Дали ќе им препорачате на другите јавни личности да го прифатат нашиот пренк, односно нашиот предизвик? Да, се надам дека неша помалце полно. Што би дале вие како предизвик? Ова е така да се размисли. Добро, ќе останам да помислите малку и да не ги кажете нашите идеи, вашите идеи. А ние се гледаме за нешто друго кој имате да промовирате. Океј, фала. Да ве прашам додека сме тука, дали има нешто ново кое што може да го најавиме? Ке има. Ке има нешто што може да го... Пред Нова година или после Нова година? Заедно и пред и после. И пред и после. И за крај што ќе им посакате на гледачите во овој момент за новата година? Па ја им посакам... Чека, Јунчо на рефилче. Јас сакам да им посакам на сите гледачи да бидат многу среќни во среќната Нова година. Борис? Да бидат нови во среќната Нова година. Мартина? Да бидат нови среќни. Јас ќе ви посакам да останете на програмата со 1 ТВ, а ќе им се заблагодарам на Дупер, бидејќи беа одлични, бидејќи го прифатија нашиот предизвик. Знам дека ги болеше, но убавината боли, момци. Дали ти си среќна, дали ти си имаш дел за на телевизија?